the citizens of Europe should. Граѓанинот на Европа треба да остане центар на нашиот интерес како најдобра гаранција за почитување на принципот на индивидуалност. Ние треба да продолжиме да создаваме амбиент кој ќе обезбеди услови за развој на индивидуалниот потенцијал во секоја општествена сфера, на промоција на приватната иницијатива, на предприемаштвото, на стекнувањето на знаење и вештини кои ќе го направат поединецот конкурентен и подготвен за сестран развој.